Најдобрите 10 матуранти од Делчевската гимназија денеска заминаа на наградното патување низ Европа, обезбедено од општина Делчево. Од друга страна, исто така сакам да упатам една порака до овие најдобри ученици на ова патување, да ги запознаат европските држави, да ги восприемат европските стандарди и овие европски стандарди да им бидат предизвик во нивниот живот, така да врз основа на овие европски стандарди да вградуваат вредности и во нашето општество. Годинава по избор на матурантите тие ќе престојуваат 14 дена во Европа, и тоа во Венеција, Лаго ди Гарда, Монако, Монте Карло, Лорет де Мар, Барселона, Кан и Милано. Ние сме презадоволни од оваа награда од општината. Оваа награда е дополнителна мотивација за наше понатамошно образование и понатамошно надградување. Нашата екскурзија ќе трае 14 дена и ќе опфати повеќе градови од Италија, Франција и Шпанија. И покрај тоа ќе останеме и 8 дена на едно место и тоа ќе биде и покрај екскурзија и покрај посетување на многу градови ќе биде како на некој начин и летување. Намерата на општината е да им овозможи на матурантите да го запознаат светот, но и да ги насочи да го развиваат Делчево. Ние како општина секој пат ќе бидеме отворени и ќе се залагаме за развој на образовниот процес во општина Делчево и ќе ги поттикнуваме сите млади талентирани кадри да останат во нашиот град во Делчево и да го збогатуваат развојот и развојот на нашата општина. Инаку, наградното патување на најдобрите матуранти од Делчевската гимназија се обезбедува од буџетот на општина Делчево и е во висина од околу 300.000 денари.